Počuvani građani, teška noki, polna su neizmerna bolka i taga. Nemam zborovi koji može da bida dovoljno uteha za semejstvata na našite sograđani, koji večerva tragično ги загубија животите во тешката собраќајна несреќа. Сочувствуваме со нивните семејства и нивната загуба. Вечерва нашата држава тагува. Ги мобилизиравме сите сили и капацитети да им помогнеме на сите повредени, кои се во опасност, колку што може побрзо, да ја добијат необходната помош и да им се вратат на своите најблиски. Вечерва владата донесе одлука со која 14. и 15. февруари ги прогласува за денови на жалост. Тоа е утре и задутре. Дозволете да ги соопштиме некои од фактите кои што веруваме дека ќе ги интересираат граѓаните. Автобусот се движал на релација Скопје-Тетово, несреќата е кај село Ласкарци. Неутврдени се причините, истрагата е под раководство на надлежниот обвинител. Денеска завршена на лице место, продолжува, веднаш штом ќе заврши, ќе бидат соопштени сите факти и детали за причините за случување на оваа тешка сообраќајна несреќа. Автобусот поминал директно на спротивната страна, ја поминува спротивната страна, влегува дури на регионалниот пат, паѓа на регионалниот пат и паѓа дури и понатаму после регионалниот пат во делот на удолнината. Интервенциите беа брзи на сите институции, на сите државни, вклучително МВР, државните болници, но и вклучително сите приватни болници, кои што промптно, безпоговорно, веднаш ги испратија сите свои ресурси. Вечерва, за жал, животите ги загубија 14 наши сограѓани. 7 наши сограѓани починале на лице место на несреќата. 37 лица биле хоспитализирани во 8 септември, односно донесени. 6 од тие 37 лица се починати во 8 септември. Свети Наум Охридски имаме едно починато лице. 2 лица биле пренесени во Тетово и се во добра состојба. 1 лице е на домашно лекување од Гостивар. И во Мајка Тереза 8 лица, од кои 3 се со сериозни повреди. Повелете доколку има прашање. Најте ви будри и жоги и последните поведенијата и кога може да се очекуваат причините за настанатата несреќа, односно за Јас верувам многу брзо тоа ќе се случи заради тоа што на поведок и на јавността е отприлика, но сепак надлежниот обвинител е тој што ја води истрагата, МВР беа целосно на располагање да постапат стриктно по неговите инструкции. Денеска на владата брифира сите детали министрот за внатрешни, министрот за здравство. Треба да ги сочекаме на одит од истрагата и веројатно дека најбрзо можно ќе бидат соопштени. Колку критична состојба? Министерот за здравство ќе ни каже детали, тој информираше за последните информации кои што ги доби пред одржувањето на седницата. Министер Повели. Има 4 пациенти кои се наоѓаат во болницата 8 септември, се наоѓаат во одделот за интензивно лекување, тие се во критично, но не се во живото загрозувачка состојба. Има 3 пациенти во клиничкиот центар на кои во овој момент се врши хирушка интервенција и тие се со повреди кои не се животозагрозувачки и ако критични, така да продолжува интензивното лекување и во следните денови, како кај нив, така и кај сите останати хоспитализирани пациенти. Во 8 септември не се само 4, така 4 се на интензивна нега, но има и други. 4 се критични. Ама има и други пациенти кои што Каква здравствена состојба е возачот на автобусот, бидејќи имаше повеќе спекулации за возачот на автобусот? Имате информација? Возачот се наоѓа во болницата 8 септември, разговараше со на представници на институциите и тоа е тоа што би можел сега да окажам, неговата здравствена состојба е стабилна. Дали се идентификувани сите жртви? Дали се знаат имињата на сите жртви? Во моментот не се идентификувани сите жртви. Тие што се поделат на судска медицина под контрола, знам дека се идентификувани, се прави идентификацијата на жртвите во болницата 8 септември. А не знам исто така информација за починатиот наш сограѓанин, жена е во старата градска болница кај собранието. Значи, до вечерва ќе бидат идентификувани. Идентификацијата, така да ние мора да сочекаме извештајот на судска медицина. Колку вкупно рекоте дека луѓе се во вкупно биле во автобусот? Значи, еве бројката која што се соопшти. 51? Кој се возачот и
Мога може да очекуваме публичната знание от министра около деталите, односно причините за несреќата? Значи, увидот на лице место ќе продолжи утре, утре на 8 часот, да завежат увидите. Натаму по наредба на видот ќе продолжи вештачењето и очекувам дека скоро ќе излеземе со информација од тоа што допринело да се случува сообраќајна незгода, меѓутоа треба да ги сочекаме за резултатите и за идентификацијата, исто така треба да ги сочекаме официалните резултати од судска медицина. Ке заминете ли повторно во клиничките центри каде што се делат повредените, бидејќи таму се огромен број на семејства кои што се интересираат и за тоа дали се видувани жртвите, каде се нивните најблиски, бидејќи немаат доволно детални информации? Цело време, освен на седницата на владата, беа двајцата министри на лице место, заедно во болниците, заедно посети институции со одветни. Секако ќе продолжиме со сета државна асистенција на граѓаните, за да им бидеме од помош во било кое време, денеска од ноќта, утре. Јас лично утре ќе направам посета на повредените во болниците, за да можеме секако да ги согледаме состојбите, да понудиме помош и подршка, но секако ќе носиме следните денови и одлуки за подршка на семејствата на починатите. Благодарам.